Сега видиме во Камари на Erasmus Plus, односно канцеларијата за меѓууниверзитетска соработка, каде што е сместана и оваа канцеларија за Erasmus Plus, она што предпоставувам дека ги интересира студентите за студентска размена, меѓутоа и за академска размена. Денеска разговараме со Сања Стефанова, која што е координатор на Центарот за меѓууниверзитетска соработка. Сања, здраво. Здраво и на вас. Ќе зборуваме за овие нови простори и новите планови кои што ги има канцеларијата за Erasmus. Во неврзан разговор кажавме дека имате нови планови, нови проекти на кои што ќе работите. Што се ти? Најпрво ви благодарам за вашето присуство денеска, како што и веќе најавивте, Центарот за меѓууниверзитетска соработка и Erasmus Plus програмата имат нови простори, а тоа значи нови планови и нови идеи за проширување на работата на оваа канцеларија. Ова е еден од најбитните центари воопшто на било кој универзитет, бидејќи станува збор за можности кои што ги нути нашиот универзитет за интернационални студенти, пред се за можностите кои што нашите студенти можат да ги добијат преку ова канцеларија. Па така ги поканувам, ги мотивираме сите студенти да бидат дел од ова прекрасна програма и во било кое време да ја посетат канцеларијата за меѓууниверзитетска соработка, каде што ќе можат да добијат повише информации токму за тие можности. А се со цел да можеме да ги спремаме ние нашите студенти за ова програма, планираме најразлични активности, обуки и презентации кои што многу поблиску ќе доближат ова програма до студентите. Па еве во координација и со надлежните личности во универзитетот договориме план на активности, спремање на личниот профил на студентите, бидејќи сепак аплицираме на реномирани универзитети во Европа, па така и нашите студенти треба да бидат навистина подготвени за да бидат дел од таа едукативна средина. Па затоа ние ќе се обидеме на секој можен начин да овозможиме на нашите студенти надоградување на својот личен профил и пред се на јазичните вештини, бидејќи во зависност од кој универзитет ја сака да го посетат, покрај англискиот язик понекогаш барат и познавање на соодветниот јазик во таа земја. Па така, затоа има соработка со многу универзитети, односно студентите имаат можност да изберат многу универзитети од Европа. Кога ќе биде објавен тој повик и каде може да се најде генерално листата за кој универзитет да аплицираат? Еве, ние како универзитет аплициравме на рокот кој што беше до денеска за нов грант кој што ќе биде додаден на универзитетот. Па така, студентите во наскоро време може да очекуваат и повик за повторно аплицирање на Erasmus Plus програмата. Веќе се врши ребрендирање на самата веб страница, каде што ќе биде поставена нова листа со сите нови универзитети со кои што ние имаме склучено договор. На токму од тие универзитети тие може да изберат соодветното место во зависност од факултетот на кој што се запишени, да студираат таму. Како исто така се предвидени и мотивирачки денови и презентација од страна на Националната агенција, каде што тие директно ќе ја обяснат сите процедури за аплицирање во таа програма, а ние како университет ќе се обидеме, значи, да ја олесиме целата таа процедура на студентите, па затоа тие постојано да ја следат веб-страницата на университетот и веб-страницата на Центарот за меѓууниверзитетска соработка, каде што наскоро ќе биде објавен повикот. Да не ми е вака премногу далечно, најпрво колку студенти ќе одат оваа година и тешка ли е таа процедура за аплицирање? Предпоставувам дека сите може и помалку се исплашени од тоа дека не знам колку е тешко да се аплицира, па колку документи треба се соберат и така натаму. Да, најпрво доваѓаат со таа идеја дека премногу е комплицирано, но еве би сакала да ги охрабрам, бидејќи јас цело време работам со нив и им стоам на располагање, па така тој процес многу ќе го олесниме. Во самата апликација, еве, 11 студенти ќе заминат на летен семестар во неколку европски универзитети, а веќе од септември се предвидени, значи, нови размени за таа бројка, ќе зборуваме накнадо, се зависност од грантот што ќе го добиеме. За документацијата што се однесува, целата документација е од страна на Европската комисија и на самата програма, но за тоа кога што нагласив дека заедно јас со студентите и заедно, значи, универзитетот ќе им помогне на студентите во таа апликација. Еве, ќе бидат и дадени и условите за сите студенти кои што сакаат да аплицираат на програмата. Значи, ќе потенцираме ова програма за студентите кои што веќе имат завршено прва година и може да одат веќе од трети или од четврт семестар. Ова програм ги опфаќа и студентите кои што се на магистерски студии запишани и им возможува и на оние кои што се веќе четврта или трета година да посетат практична работа во некоја институција. Значи, не мора да биде универзитет, туку може да биде и компанија кој што тие ќе пронајдат, а ние како универзитет да ја возможиме грант и стипендирање да бидат дел од таа институција. Што им дава Erasmus? Знам дека им дава целосна стипендија, пари за джепарлак таму да ги поминуваат деновите.
Значи, во зависност од земјата, бидејќи се зависи во кој универзитет сака да аплицираат, студентите добиваат стипендија кои што пред се ги покрива трошоците за живот таму. Значи, студентите се сместени во домови, затоа и во самата апликација кога ќе аплицираме, тие мора да нагласат дали приводно ќе се сместат во домови. И токму таа стипендија е пред се за нивното студирање. Значи, студирање од еден семестар или студирање од цела година, во зависност каков грант тие ќе одберат за стипендирање и како ние како универзитет тој ќе го возможеме на нив, но токму со тие финанси, значи студентите ќе може да си го дозволат животот во тие земји, пе затоа ние избираме и земји кои што се повише флексибилни, кои што не се многу економски поразвиени на нашата земја, за да може таа стипендија да биде пригодна за нив. Бидејќи ова програм е за сите земји, не само за Македонија, значи и сумите на стипендиите се тие кои што ги дава самата Европска комисија. Зборувавме и во неврзаниот разговор дека може ли да одат студенти кои што веќе биле на Еразмус, може ли повторно да аплицираат и дали и за нив е иста постапка? Да, значи тие можат повторно да аплицираат. Целата процедура ќе почнат од почеток и во оваа програма се токму предвидени и студии од една година. Така да студентите кои што веќе били сака да одат, може да избират два семестри. Не мора да биде семестар едно по друго, туку може да биде семестар во две различни студиски години. Бидејќи како што се амбициите на самата Еразмус програма, каде што разговаравме минатата година во Виена, значи се зборуваше и за двојни дипломи. Значи тоа ќе биде дополнително мотивирачки за младите, бидејќи покрај тоа што ќе има диплома од универзитетот Гоце Делчев во Штип, преку оваа програма ќе имат и диплома од соодветниот универзитет. Па така да тие сега кога дојдат добиваат и transcription of record, значи тоа е диплома каде што го покажува неговиот престој, неговите оценки во тој универзитет каде што тој престојувал и се надевам дека токму ова програма во текот на времето ќе биде на многу повисоко ниво и во самата држава. Така, ти често контактираш со студентите, кои се искуствата што ги донесуваат од таму? Задоволни? Да, па еве овие денови пристигнуваат студентите кои што беа дел од значи есенскиот семестар во универзитетите и нивното искуство е прекрасно, дури имаше изјави дека токму престојот во Erasmus Plus програмата било многу подобро од било која работа летна во Америка каде што тие имале, бидејќи и самата атмосфера во тие универзитети за интернационалните универзитети била многу, значи едностана за нив, имале организирани различни активности, не само активности во факултетот, значи тие ставале посебен акцент токму на студентите кои што доаѓале од другите универзитети, па така се што може нив да се слушне, се многу позитивни, значи зборови и за универзитетот и за самата програма, па веќе се обидеме нивните искуства и да ги споделиме и со останатите студенти, па така дел од нив ќе бидат и Еразмус пријател за студентите кои што ќе дојдат и во нашиот универзитет. А тоа се надевам дека ќе биде доволна мотивација и за идните студенти и студентите кои што сака да бидат дел од оваа програма. И јас се мотивирав да ти кажам доволно, па те прашам има ли можности оние што не се студенти, односно вработени администрација, професори? На Еразмус Плус програмата е наменета не само за студентите, туку и за наставниот кадар и за администрацијата на самиот университет. Еве, до крајот на месец јуни ќе заминат и првите вработени како администрација од универзитетот Гоце Делчев во Штип. Ние за наредниот грант побаравме и поголем број на места кои што се надеваме дека ќе бидат одобрени од страна на националната агенција. И тоа представува на вистина прекрасна можност за и вработените и за професорите, бидејќи станува збор за една неделна посета во универзитетите, па така и искуството и пред си пријателството кој што може да се стекне. Од тоа пријателство може да произлезе и партнерство за различни проекти, бидејќи Erasmus Plus програмата не представува само каден акција за студентска мобилност и мобилност на вработени. Овде се вклучени различни проекти на кои што и вработените, па и студентите може да бидат иницијатори за размена и за различни проекти кои што можеме да ги имплементираме во самиот универзитет. Така, одлично. Јас ти благодарам за разговорот и се надам дека се повеќе студенти ќе бидат заинтересирани. Благодарам на вас.